Свештениците велат, постот е и телесен и духовен. Велигденскиот пост опфаќа седум недели, односно седум седмици, трае 48 дена, од Прочка до Велигден. Од денеска почнуваат велигденските пости. Се нарекува четириесетница затоа што по 40 дена од постот продолжува последната седмица пред Велигден дополнителен строг пост, заради деновите на предавството, страдањата, распнувањата на крстот и погребението на Исус Христос. Таа се нарекува страдална или страсна седмица. Севкупно велигденскиот пост ги опфаќа четириесетницата или страсната седмица. Великите пости кои што се востановени во чест на најголемиот христијански празник, Воскресение Христово Велигден. Како што знаеме, овие пости се и најдолги и, како што вика народот, најтешки. А имено според пишаното правило од Светата православна црква, овие пости се постат на следниот начин. Значи, од понеделок до петок се пости на вода, односно не се употребува масло, додека сабота и недела е благословена употреба на масло и на вино, додека на празниците Благовештение и Цветници е дозволена и риба. Сите оние кои што сакат, нели, да постат, нека дојдат, нека се консултираат со своите духовници за начинот на постот, бидејќи од оваа шема на пост има и ублажување за почетници во верата, луѓе кои што работат тешка физичка работа, болни, стари лица, нели, доилки. Значи, сето тоа олеснување и ублажување да биде во склоп и со благослов на духовниот отец. Многу пати досега напоменуваме така и сега ќе кажеме дека телесното воздржување од храна не го прави, не ја достигнува онаа вистинска смисла на постење, туку постењето пред се треба да биде духовно, во воздржување од лоши помисли, од лоши дела. Како што знаеме, пред почетокот на постот е, неделата пред почетокот на постот е денот кој што го нарекуваме Прочка, ден кој што сме сите ние христијаните повикани да се опростиме со нашите близни доколку сме згрешиле, бидејќи, како што се вели во молитвата Отче наш, Бог да ни ги прости нашите долгови, како што и ние им ги проштеваме на нашите должници. Велигденскиот пост нема свој постојан датум, туку зависи од определениот датум на Велигден. Тоа е негова претходница и подготовка.